За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите векна од телешки црн дроб. Телешкиот бел дроб го сечкаме на поголеми парчиња. На исти такви парчиња ги сечкаме црниот дроб и срцето. Зовриената вода во тенџерето на огањ ја посолуваме. Во неа го додаваме мајоранот. Во водата ги ставаме парчињата срце, бел и црн дроб да се варат. Го покриваме тенџерето со капак. Вариме 50-ина минути. Кромидот ситно го сечкаме. Сварените парчиња дроб и срце ги мелеме во машина за мелење месо. Мелената смеса ја собираме во длабок сад. На загреано масло во тава за пржење на оган го пржиме исечканиот кромид. Омекнатиот кромид го додаваме во длабокиот сад. На покрупната страна од рендето во садот ги рендаме компирите. Смесата продолжуваме да ја месиме со раце. На даската за сечење од смесата формираме векна. Ја облепуваме со лебни трошки. Хартијата во правоаголната тава за печење ја попрскуваме со масло. Потоа ја ставаме векната во тавата. Врз неа скалесто ги редиме лентите чадена сланина. Тавата ја ставаме во ренде. Печеме 40 минути на температура од 220 степени. Ја вадиме векната од тавата. Потоа ја сечеме на парчиња. Парчињата скалесто ги редиме од едната страна на чинијата за сервирање. До нив ја сервираме зелената салата со кромид и домати. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 100 минути.